Актуелниот шампион Кочани следната сезона ќе добие сериозен ривал. Станува збор за новоформираниот клуб Драгон од Скопје, кој од надпреварувачката 2014-2015 ќе се надпреварува во првата македонска женска фудбалска лига. Конкуренцијата не е новина со оглед на тоа што во Македонија професионално, односно полупрофесионално со фудбал се занимаваат само околу 20 девојки, кои досега во најголем број случаи биле концентрирани во еден клуб. За ДЖФК Драгон застанал моќен спонзор, чие име засега не е обелоденето во јавноста. Тренер на екипата ќе биде едно од најзвучните имиња во македонскиот фудбал, поранешниот играч на Вардар Драги Сетинов. Драгон е 11-тиот праволигаш кој на 15 август ќе се најде во купчето од кое ќе се извлечат надпреварувачките броеви. Фудбалската федерација на Македонија го крева организацијското ниво и на женската фудбалска лига. Екипите годинава ќе мора да уплатат котизација во висина од 250 евра.